Политичката партија Алтернатива иначе кори официјално да стане дел од владата, откако вечерва лидерот на партијата Африм Гаши и председателот на СДСМ Зоран Заев повторпат за нецели две недели се сретна во клубот на пратеници во Скопје. По завршувањето на 4-часовната средба, ниту Заев ниту Гаши не сака да коментира ништо, освен што се согласе дека средбата била конструктивна. Заклучоците од неа ги соопштија преку владината пресслужба со соопштение до јавноста. На средбата беше постигната начална согласност за програмскиот дел од можната идна соработка, изразена преку политичко и извршно учество на Алтернатива во владата. Соговорниците се согласни дека реформскиот и европскиот курс мора да продолжат и дека во овие моменти најважна е стабилноста на институциите на државата кои им служат на граѓаните. На средбата се разменија и мислење околу можните кадровски решенија за министри, заменици министри и други раководни луѓе во рамки на централната власт. Во друштво на Заев и Гаши вечерва беа Димитар Ковачевски, кој завчери официјално ја најави кандидатурата за председател на СДСМ, и Беким Сали, кој неофицијално извори за телевизија 24, вела дека тој од вечерва се споменува како можен нов министер за здравство, откако двајцата лидери договориле овој сектор да му припадне на Алтернатива по нејзино барање. Освен ова, вели истиот извор, било договорено на партијата на Гаши да и припадне едно вице-премиерско место за преземање на други функции од пониските ешалони на власта, ке се разговара дополнително тогаш кога ќе се официализира влезот на Алтернатива во владата. А до тогаш Заев останува премиер на Македонија. Тој вчера изјави дека неговото останување на функцијата ќе зависи од преговорите со Алтернатива и развојот на настаните во врска со спорот со Бугарија. За опозицијата пак, владата со Алтернатива во неа нема да трае долго. СДСМ е нестабилна поради фракциите во неа, има и неисполнети ветувања кон граѓаните, така и внатре во владеачката коалиција. Ако Алтернатива влезе во таа влада, тоа ќе биде нивна одлука, но сметам дека таа влада нема долго да трае и од идната година ќе биде изборна. Ова е втора средба на Заев и Гаши, а како што соопштија вечерва до крајот на неделата ќе има уште една средба која треба да го даде и крајниот одговор дали Алтернатива ќе биде новиот владин партнер на СДСМ и ДУИ.